Претседателка, ја се пријавив додуше за говор, не за реплика, по однос на амандманот, ако, али еве, пошто ќе бидам краток, ќе одговараат и овие минути кои што ги имаме. Значи, во ред е ова што го зборуваше колегава, можам да му ја разберам логиката на зборувањето, меѓутоа не можам конзистентноста на Левица да ја разберам во однос на одредени прашања. На пример, вие сега сте за изградба за Чебрени Галиште или не сте? Без разлика што не е мала хидроцентрала, меѓутоа ако сте до толку за екологијата, ако сте до толку за екологијата, треба да знаеме отприлика во кој дел се движите. Втора работа би сакал да ве прашам, вие сте против изградба на каков било рудник во Македонија? Да знаеме уште сега да ги поставиме контурите. Или сте за изградба во одредени делови од Македонија на рудници? Значи, да бидеме конзистентни околу ставовите, бидејќи кога бевте претходно против изградба на рудници, во делот кога се навлеговме во дебатата, вие тогаш зборувавте дека сте уствари за изградба на рудници, но сте против начинот на собирање на концесии од тие рудници. Значи, да видиме во кој дел сте, да бидеме конзистентни. Бидејќи вие не можете во еден дел да барате да се индустриализира Македонија, не можете да барате да се развива, а во друг дел да сте против изградба на рудници и слично. Во тој дел би сакал да знам дали сте строго против изградба на рудници или сте строго против изградба на конкретните рудници кои што се сега. Бидејќи ние имавме сличен став во однос на одредени прашања и одредени погледи. Затоа дајте на почеток да се разјасниме дали сте генерално против или само против одредени делови. Бидејќи вие спомнувавте и за некој претходен временски период. Па, потсетете се, колега, во некој претходен временски период државата е градена врз основа на таа индустриализација. Државата е градена врз основа на таа индустриализација. И не е сега врз основа, вие сега се фаќате за мали хидроцентрали, конкретно мали хидроцентрали. Тргнете ги на страна малите хидроцентрали. Еве, нека не бидат градење на мали хидроцентрали, во ред. Меѓутоа, генерално најголемите загадувачи, по она што го зборуваше и претходниот колега и вие, се рудниците. И ако е така, вие сте генерално против сите рудници или да бидат тие изградени со одредени стандарди, да не бидат на одредена територија градени и слично. Дајте да видиме кој ви е ставот, за да знаеме во иднина како ќе дебатираме со вас како политичка партија и со вас како Левица. Благодарам.